денес е најдобрата седумка во светот. Но некогаш и Кирил Лазаров бил само дете со соништа. Првите чекори во ракометот ги направил во родното Свети Николе. На асфалт, на цименто. Без скапа опрема или оригинал патики. Тоа било луксус. Луксус кој ретко се добивал и внимателно се чувал. А на асфалт патиките побрзо се кинат отколку во сала. Немал услови, немал дури ни сала каде да тренира, но имал талент и амбиција да успее. Од ракометниот клуб Овчеполе од Свети Николе продолжил во Борец, па во Пелистер. Одлучноста, желбата да работи на себе и да го развива вродениот талент, набргу го одвеле во Загреб, па во Веспрем, па повторно во Загреб. Следувала преселба во Атлетико Мадрид, Сјудат Реал, откаде по 3 години заминува во Барселона. Според последниот договор, таму ќе остане до 2017-та. Кирил Лазаров aporta muchísimas cosas al equipo del Barcelona en dos lados. En el lado de la pista, que es un excelente lanzador, es un jugador que tiene gol, como ha demostrado históricamente en todos los equipos europeos que ha estado y en la selección de Macedonia. Y luego en lo que es en el grupo, en el vestuario, porque es un hombre muy tranquilo, es un hombre muy experimentado. Е една од las voces que dentro del vestuario del Barcelona todo el mundo escucha. Во националниот тим на Македонија дебитирал на 23 септември 1998-та, на 17 години, како најмладиот репрезентативец во сениорската репрезентација. За Македонија има одиграно 169 надпревари, на кои постигнал 1273 гола. Зборува 4 јазици, а на своите полици има 43 трофеи. Три пати го има освоено ИХФ Супер Глоубот, 16 пати првенство, 16 пати куп, 3 пати Асобал купот, 4 пати Асобал Супер купот, еднаш каталонскиот Супер куп. Два пати е прогласуван за најдобар стрелец во Лигата на шампионите. Прв ракометар во светот кој стана најдобар стрелец на Европско и светско првенство. Најдобар стрелец во историјата на европските надпреварувања се постигнати 942 гола. Кога македонската ракометна репрезентација освои пето место на Европското во Србија, Кири освои титулата најдобар стрелец на турнирот со постигнат 61 гол на 7 надпревари. Тој се уште и ракометарот со најмногу постигнати погодоци на едно светско првенство, дури 92 на 9 надпревари во Хрватска во 2009 година. 7 е неговиот број, го одбрал уште како дете, бидејќи гледал многу добри ракометари кои играат со лева рака, а го носат токму овој број. Во тоа време дури мислел дека е правило леваците да играат со седумка. Во случај кога е зафатена, одбира 17 или 77. Својата прва книга ја наслови 7. Својата официјална веб страница ја стартуваше на 7.7. Дури својата сопруга Љубица ја запознал кога имал 17 години. Во брак се од 2006-та и ги имаат синот Благојче и ќеркичката Лана. Татко, спортист, пример, легенда, кој одлучи своето знаење да го сподели со 150 талентирани дечиња и девојчиња на возраст од 10 до 17 години. Од 22 до 28 јуни, во рамки на ракометниот камп Кирил Лазаров 7 во Охрид. Можност младите таленти, во услови за какви тој на нивни години можел само да сонува, да учат од најдобриот десен бек во светот. Но и од неговите гости, вардаровиот Тимур Дибиров и актуелниот челник на српската репрезентација Дејан Перич. 7 дена со најдобрата светска седумка. Ако се одржи примеси на тренинзите во Барса, ќе биде едукативно, забавно.